Заминала на училиште и не се вратила. Три дена нема ни трага ни глас од 17-годишната Мануела Пандева од Пиперево, ученичка во Средното училиште „Димитар Влахов“. Во понеделникот наутро тргнала од нејзиниот дом за да биде на школа прва смена, но не се појавила во училишните клупи, пошто и се губи секаков траг. Нејзините родители очајно ја бараат. Била облечена во тексас јакна, бела маица, фармерки и патики. Дедо и Драги Пандев бара било каква информација за внука си, која од дома заминала со 250 денари. Од понеделникот сабајле, значи од појавајќи на школо, од 7:30 часот, од понеделникот наутро, и она малку што е закаснила, го испуштила и автобусот. И до денеска не знаеме, значи, со што е излезена и каде е излезена. Значи, провериме во школото, значи не е била и на школа. Има ли земено пасош со неа, нешто? Нема ништо, пасош е дома. Нема ништо со неа, само мајка и доколку кажува дома, само 200 до 250 денари имала во неа. До понеделникот попладне нејзиниот телефон звонел, но никој не се јавувал, а од 17 часот мобилниот на Мануела е исклучен. Имаше телефон со неа од понеделникот се до 5 часот навечер. Значи, беше достапна, ама не се јавуваше. Од 5 часот во понеделникот навечер до денеска нема ни трага, нема ни телефон. По објавувањето во јавноста дека е исчезната средношколка, до нејзините најблиски стасале повици дека наводно таа со камион автостопер се префрлила до Гевгелија. Други пак тврдат дека била видена во Росуман Кавадаречко, а наводно девојката се распрашувала каде е патот за Струмица. Но Мануела сѐ уште не е пронајдена. Беше облечена во фармерско палто, фармерски панталони, со телефон, бел телефон и така. Пандева Мануела од село Пиперево. Ве молам уште еднаш граѓаните на Република Македонија, доколку забележат, полиција да не известат. Случајот е пријавен и во струмичката полиција. Оттаму информира дека се превземаат сите мерки за да се открие каде е младата Мануела.